Каде денес е поисплатливо да се купуваат овошје и зеленчук, на пазар или во маркет? Па скоро исто, не знам да. Па некои работи се поевтини на пазар, некои се поевтини во камп. Па секаде исти се цените, да ви кажам, секаде се исти. Па на пазар може да е поевтино, а во маркет што можеш сам да си бираш, сам да одбереш. А дали сѐ уште верувате дека производите на пазар се поквалитетни, иако често се поскапи? На пазар, дали се, па стојат со неколку денови, па ќе ти ги дадат. Па исто и во камп, не знам, различни цени. Не. Може да бидат потазе, иначе за квалитет, може и по маркетите. Претежно на пазар одам, а у маркет овоштие не зимам. Зошто? Затоа што мислам дека на пазар е посвежо и поприступачно ми е. Не, не мора да значи ако е поскапо и дека е поквалитетно. Мислам дека на пазар е посвежо, потазе, као. Дали сте имале момент, пример, кога сте пазареле во маркет и цените биле поевтини од пазар? Па за 10 денари. За 10 денари може да се поскапи во маркет, ама си бираш. А овдека ставаш едно, позади ти става друго и тоа. Па еве лимонот, на пример, лимонот е 90 денари у камп. А пазар? А на пазар е 89, ама стоен. Со денови, не знам дали е тоа нормално. Па не многу, и за малку. Дали високите цени ве натераа, пример, повеќе да ги споредувате цените пред да купите, да размислите? Е, па сигурно. Секој така споредува. Гледа каде е поевтино и поквалитетно да биде. Па и високите цени, да ви кажам, и сега како што е земјоделиево, нема ништо овошје. Така. Јас живеам во село, едни имаат, други немаат. Гледаш сега кај е, како и се ориентираш според тоа. Секој гледа за поевтино да купи, ама квалитетно, ама тоа го нема више кај нас.